Во оваа календарска година општина Коченик ќе добие современа патна инфраструктура на неколку патни правци, и тоа Оризари, село Врговци, потоа Кочани, село Бели, како и 1 километар на патниот правец до село Толешки. Еден од посуштинските проекти кои ќе се реализира наредниот период, а веќе е изготвен проект, е проектот за одводнување на атмосферска од фекална канализација, многу битен и суштински проект за Обштината Кочани во должина од 10 км, или тоа ќе значи подобрување на системот за фекална канализација за 7000 жители во Обштината Кочани. Овие средства се обезбедени во соработка со Европската инвестиционна банка од околу 69 милиони денари или 1,1 милион евра. Очекуваме кон крајот на оваа година да имаме повик за ангажирање на градежна компанија, бидејќи проектот е во финална фаза. Министерот Јанакиевски ја најави изградбата на 42 социјални стана во населбата Калиманова глава, чија реализација ќе започне наскоро.